Док му тука, край шумната пчиња. Во овој момент и во овој историско место Свети Отец Прохор Пчински и во овој историски ден Илинден, кога објавувам да е отворено првото антифашистичко собрание на народното ослободување на Македонија, душата ми е преполнета со радост и пред премрежените очи гледам како се раздвижиле сите реки од Пчиња и Вардар до Места и Бистрица. Заплюскувате целата македонска земја, сакајки да го измијат 10-вековниот робски срам од пропаста на Самоиловата држава, за да се роди денеска нова, светла и слободна македонска држава. Кон крајот на воената 1943 година, по тригодишната херојска борба, македонскиот народ и народностите од Македонија ги создадоа условите за санкционирање на таа борба и за остварување на вековните идеали на плејадата борци за слобода на македонскиот народ. Уште на Преспанското советување на 2 август 1943 година беше речено да се почне со подготовките за свикување на Аслан. Веднаш потоа беше испратен во Скопје членот на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија, Кузман Јасифовски, со задача да подготвува терен за одржување на заседањето, а по неговото загинување, работата на тој план ја продолжи Љупчо Арсов. Во 1943 година ситуација беше таква што веќе мораше да се размислува за натамошното организирање на народната власт во Македонија и формирање на антифашистичкото собрание. За таа цел прво главниот штаб објави го познатиот манифест во кој е изнесена програмата на борбата на македонскиот народ, а во првите денови на октомври веднаш по објавувањето на манифестот е создаден и иницијативниот одбор. Начело на иницијативниот одбор беше избран покојниот Методи Чентов, секретар Страхил Гигов. Тај иницијативни одбор од почетокот свој почнува да воде политика на што поскоро свикување на собранието и да се најде термин кога да се одржи првото заседание на АСНО. Во 44 година на 14 март иницијативниот одбор објави едно писмо, го испрати до сите народно освободителни одбори и до одборите на Народниот фронт, во кој наредува да се извршат избори. Во почетокот на првите денови на април почнаа да пристигат некои делегати и од тие ново пристигнете е проширена иницијативниот одбор. Тој иницијативен одбор како такав проширен има повеќе седници, од кои многу е значена седницата негова на 6 мај 44 година, кога испраќа посебна делегација до Врховниот штаб, до Централниот комитет и до Президиумот на АВНОЕ. Таа делегација добива и конкретни задачи во поглед на пропагандата која се врши во крај, односно молеки на радиостаницата Слободна Југославија да се емитуваат некои емисии на македонски јазик. А исто така инсистираше, а колку може да влијае Врховниот штаб, да пропагандниот материјал и од западниот свет и од исток биде и на македонски јазик. Се разбира, покрај писмото што го испрати и Централниот комитет на Македонија испрати едно писмо до областните комитети, а тие до местните комитети, за да се подржи таа изборната кампања, за да се што по демократски пат изберат новите делегати. И да се полека испраќат
ovdje na ovaj prostor pri glavnoj štapu Makedonije. Во време на народно-освободителна борба, Куманово е било едно од средишта и центар од каде по најповеќе нови борци са минале и тоа од Скопје преко Куманово за слободна територија на Козјачије. Куманово, посебно самиот град и сама партиска организација, и руководител на таа партиска организација која е бил Методи Анто, е било перфектно и беспрекорно организирана натрешна градска курирска прихватна служба за нови борци кои беа испраќани од Скопје. Така, од повеќите групе кои помина и личности овдека низ нашиот град и низ наша курирска врска, на 25. април бевме известени и специјално подготвени за прихватање на една нова, голема група од 27 борци, меѓу кои беше Панко Брашњаров и Мане Чучков, делегати за АСНОМ и други кои беа членови, предвидени за членови на главни штаб. Таја група од 27 борци сашност представуваше едно од најголеми за цело време во народно-ослободителна борба и уопште наша курирска делатност која сме извеле во партизани. Таа група дојде по овој пат. Овдека од градот ја доведе Методи Антов. Движењето на групата беше правец преко овој мост овдека, преко правец Тромеѓе и у подножје на споменикот Зебанјак, искачање на Куманово криво поланочко џаде, а потоа на патот за село Никуљане, Чолопек и команда места село Пенинце. Ето така заврши ова група борци, а по неја сум водил и други членови на АСНОМ и други групи, така да по март месец сум извел Благој Левко, а покасно некаде во јуни, јули и другарот Тодор Звездин, членови на АСНОМ кои се били. На 12 јули ми пристапи политичкиот комесар на Втората македонска бригада Наум Наумовски Борче и ми саопшти треба да се подготвам да тргнам на пат. Но при тоа, поради конспирација, не ми каза ни кога ќе тргнам, ни каде ќе отидам. Така, после два дена, јас тргнав од селото Зборско на југословенско-грчката граница и патував околу 12 дена и така стигнав во Прокопчински. Во Прокопчински затекнав многу мои другари, кои беа веќе делегати, избрани за делегати, и тој факт многу ме обрадова. Тука беше овој двор полн со делегати, со партизани и после два дена започна заседанието на прво заседание на АСНОМ. Покрај организационите и политички подготовки, каде и како ќе се одржи првото заседание и кои политички документи ќе се донесат, беше важно да се превземат и безбедосни мерки како за пристигањето на делегатите, така и за самото одржавање на првото заседание на АСНОМ. Мислам, тоа е и логично. Деновите пред Илинден и на самиот Илинден во овој манастир беа собрани највисоките воено-политички раководители од нашите воени единици и најистакнатите активисти од теренот. Затоа не смееше да се догоди било какво изненадување, да бидеме нападнати од
непријателски снаги. За таа цел, главниот штаб и службите за безбедност превзедоа одредени мерки. Главниот штаб, например, издаде наредба за надворешно и внатрешно обезбедување на манастирот Прохор Пчински, во кој се одржуваше првото заседание на АСНОМ, да се одредат повеќе покрупни и снажни воени единици. Така, например, за таа цел беше одредена третата бригада, некои јужноморовски единици и четвртата македонска ударна бригада. Се сеќавам, четвртата бригада ја доби наредбата за марширање кон манастирот Прохор Пчински некаден околу 25 јули 1944 година. Батальонот тргна од Пљачковица негден околу 25-26 и до манастирот Прохор Пчински патуваше 4 дена и ноќи. Во тоа време помина околу 120 километри, при тоа имаше и некои ситни борби со бугарски војски. Батальонот изврши и още една мисија. Со него тргна и одреден број на делегати од Јужна Македонија, од теренот кај што действуваше втората ударна македонска бригада. Така со нас беа Борко Темелковски Јелјакот, Перо Манговски, Димитрије Манджевски, бев и јас. Со нас беше и делегатот на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија Добривоје Радосављевиќ, Орце, и делегатот на младината од Тиквешијата Васка Дуганова. Батальонот, се сеќавам, пристигна околу 30 јули 1944 година. По пристигнувањето, батальонот доби задача да изврши обезбедување на јужната страна од манастирот. На борците и старешините му беше кажано дека они вршат една мощна важна задача. Го обезбедуваат првото заседание на АСНОМ, на кое треба да се и правно формално оформи македонската држава. Трета македонска ударна бригада ги опфати обронците одде преко десната страна на Пчиња, у ствари Сејаце и Русце селата, каде што можеа бугарските единици да навлезат од кај Ристовац и од кај Вранје во правец на манастирот Прохор Пчински. Истовремено изврши обезбедување и на високите овде над нас чукари, така да се поставија некој заседи, и истовремено непосредното обезбедување во самиот манастир го изврши Трета македонска ударна бригада со тоа што самата сала, обезбедување на самата сала, обезбедување на просторите и исхраната, обезбедувањето на смештајот и на членовите на АСНОМ и самото нивно доваѓање од правецот на Куманово во манастирот Прохор Пчински. И една година по Илинденското востание, на Илинден 1944 година, се остварија идеалите на македонскиот народ. Се оствари визијата на Димо Хаджи Димов за вториот македонски Илинден. Највисокиот дострел на гигантската народно-ослободителна војна, македонскиот народ ја поврза со Илинденското востание и на националниот празник му даде уште едно значење –
ден на конституирањето на македонската држава. Овде, во манастирот и ширум Македонија, тој, 2. август 1944 година, се гаснеше жетта за слобода и национална независност на гоцевите и линденци и на борците на славната народно-ослободителна војна. Тука, македонскиот народ, по тригодишните заеднички борби, ја поврза својата судбина со судбината на останатите југословенски народи. Овде, на ово место, во оваа зграда, на 2. август 1944 година се одржа првото заседание на антифашистичкото собрание на Македонија. Сигурно голем број луѓе се праша зошто овде и зошто баш 2 август го избрахме. 2 август го избрахме како со желба да продолжиме борбените традиции на македонскиот народ, да тоа биде ден кога е првото илинденското востање отпочнало. А овој манастир го избрахме со желба да тоа биде во една посвечена просторија рија одржан, а ние тогаш имахме слободна територија, можеме на целиот тој простор од линијата Куманово, Кратово, тоа Криопаланка, па на север, на кое било место да се одржи. Но сепак се одлучихме за овој манастир. Още еден момент представуваше, овој манастир на 2 август има своја слава и голем број луѓе. А ние сакаме да на тој ден на заседањето дојдат голем број луѓе. Тогаш атмосферата беше ваква. Сите те делегати се собира прво во овој простор. Овде ја доле беше построена почесната чета, која изврши поздрав. Јас примих и рапорт. И потоа полека делегатите се качува горе во просторите да заседнат. И кога се повлекува делегатите горе во салата, овде во дворот се свиреше, играеше, пееше. Во салата почна со првиот дел, уводниот, најстариот делегат, Панко Брашнаров, го отвори и се прочитаа телеграмите кои се испратени до собранието, а после тоа се помина на дневниот ред. Меѓу телеграмите кои посебно се заслужуваат да се споменат, тоа са телеграмите испратени од другарот Тито и потоа од Авној. Имаше после од Црна Гора и од некои други краиша. После прочитување на телеграмите испратени на друго место, настапи нов период на поздрави, каде што се изнесува поздравите од името на Народниот фронт на Македонија, од името на Младината, Лијена Чаловска поздрави, потоа јас од името на Војската и Главниот штаб на Македонија. После секој поздрав аплаузи имаше. За нас беше многу значено што присуствуваа и војните мисии англиската и америчката, кои де факто значат за прв пат признавањето на Македонија де факто. Тек после сета таа атмосфера која беше исполнета со радост, само може некој си добар писател да го објасне, настана се пристапи кон дневниот ред, на кој прво се поднесе извештајот за работа на иницијативниот одбор и во кој се бара после тоа да се признаат активноста на иницијативниот одбор и главниот штаб, потоа се поднесува два реферата. Првиот реферат беше под наслов «Борба против окупаторот». И двата реферата се пишувани заеднички во село Равно под една голема липа под председатство на Панко Брашнаров и Методе Андоновченто. Таму се дискутираше за сите документи, па и за реферати. Првиот реферат го прочита Бане Андреев,
тоа е борбата против окупаторот, а вториот реферат го прочита Мане Чучков. Првиот реферат покрај другото ги содржеше овие елементи. Тој даваше еден сосема куст пресек на вековните борби на македонскиот народ. Затим на резултатите од тогашните борби 41, 42, 43 да го деле во три етапи. Така, првата етапа на тај реферат зафаќа окупацијата и првите партизански одреди. Втората етапа зафаќа формирањето на македонска војска од средината на 43 година и трета етапа организирањето на АСНА. Третиот реферат говореше за организацијата на народно-демократската власт. Македонскиот народ во периодот од 1941 до 1944 година постигна извонредни резултати. Тие резултати се огледаа во организирањето на народна власт во цела Македонија и во создавањето на една јака, дисциплинирана, храбра и високо дисциплинирана армија. Ние во оваа борба не бевме сами. За разлика од Илинденското востание, кога македонскиот народ сам со народности се бореше против Турската империја, овој пат ние се боревме заедно со србите, со хрватите, со словенците, со црногорците, со босанците и со народностите. И така успеавме да создадеме своја собствена држава, членка на братската заедница на јуставенските народи. Пред заседањето на АСНОМ беше одржано второ заседање на АВНОЙ, на кое беа донесени основните решенија за создавањето, за уредувањето на јуставенската заедница. Еден од најважните принципи на второ заседање на АВНОЙ беше федералистичиот принцип. Значи, во иднина Југославија ќе биде уредена како федеративна држава, во која сите народи, незини, ќе бидат равноправни и сите ќе имаат свои држави. По поднесувањето на рефератите и дискусијата, беше одобрена работата на иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ и на главниот штаб на Народно-ослободителната војна на Македонија, до одржувањето на заседањето. Потоа беа донесени следните решенија. АСНОМ се конституира во врховно, законодавно и исполнително представничко тело на Македонија и македонската држава како равноправна федерална единица во демократска федеративна Југославија. Декларација на АСНОМ. Сите граѓани на Федералната Македонска држава се еднакви и рамноправни пред законите, не гледајки на нивната народност, пол, раса и вероисповедание. Во Македонската држава како службен јазик се воведуе народниот македонски јазик. АСНОМ го изразуе своето признание и народната благодарност на главниот штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија за организувањето на нашата народна војска и за успешното раководене на операциите и борбата против непријателите на нашиот народ. Илинден, 2 август. Се прогласува за народен државен празник на македонскиот народ и македонската држава. При Президиумот на АСНОМ се образува Државна комисија за утврдување престапленијата, направени од окупаторите и нивните помагачи во течение на војната. Образува се Законодателна комисија при Президиумот на АСНОМ. Заседањето избра Президиум на АСНОМ со председател Методија Антонов Чентов, подпредседатели Панко Брашнаров и Емануел Чучков,
секретари Љупчо Арсов и Владимир Полежиновски и 17 членови. Избрани беа и представници за президиумот на АВНОЙ. Тука во оваа просторија на заседањето на АСНОМ покрај останалото беа донесени повеќе важни одлуки покрај останалото за Македонија да остане во состав на Федеративна република Југославија, да македонскиот јазик од денес е званичен јазик во Македонија, се формира поверенство и истовремено се донесе проглас до македонскиот народ, до војните единици, до борците на народослужачката борба, каде што во тој проглас практично се инсистират борците, народослужачката војска, онака како што досега, ја продолжат својата борба до конечното истерување на окупаторот од Македонија. Второ, македонскиот народ се повикува да масовно приступи кон народослужачката борба и да од една страна се множат борбените единици како би могол што поскоро да биде истеран окупаторот, а од друга страна да се формира народна власт која ќе може да ја организира работата позадинска во општините, односно во местните подручја. Прогласот беше содржан во повеќе делови. Едниот беше, рецимо, до првиот дел до војската македонска, другиот дел до народот македонски, третиот до младинците и младината и така натака до националните малцинства, турците, албанците, власите, како требате да се заеднички бориме, да го продолжиме братството и единството на народите на Македонија и Југославија, онака како што го се боревне во времето на 41-43 година, односно 44. Македонски народе, од тешките борби и пролеаната крв на најдобрите македонски синови излегува денес првото народно собрание, тој символ на твојата слобода и изразител на твојот суверенитет. И ја прокламира пред цел свет полната национална слобода на македонскиот народ во првата слободна македонска држава. Првото македонско народно собрание изјавуе оти македонскиот народ влегува како национално ослободен и рамноправен член во нова демократска и федеративна Југославија. Македонци и македонки, браќа и сестри, жртвите на вашите браќа и првоборци ве викаат на последен јуриш. Сетнината ваша и сетнината на нашата родина ве викаат на последен одлучен бој. Наредете се сите во Народно-ослободителниот фронт и докажете дека сте достојни синови на еден јуначки народ. Дигнете се против крвавиот окупатор и докажете оти сте способни да си ја спечалите слободата и изградите сами сетнината. Браќа Арнаути, турци и власи, Првото македонско народно собрание е прокламира слободата и рамноправноста на сите народности во Македонија. Мобилизирајте ги сите сили поскоро да ги оствариме неговите светли принципи. Се сеќавам после заседањето на АСНОМ, кога беше веќе завршено седницата и кога беше донесена одлука за првото поверенство кое треба да ја врши улогата на владата, кое беше и објавено во народот, настана обште веселје во кругот на манастирот. Рада Галева, која беше во состав на Кумановскиот одред, Козјачкиот одред, она беше и припремила хор женски, каде што она дирижираше и се пееја борбени македонски песми, се пееја народни песми, настана обшта веселба која имаше карактер на едно славље.
Откако заврши тука народното веселје и откако се спремавме да го напуштиме манастирот, борбените единици отидо во правец на извршување на своите задаци, а делегатите кои беа дојдени од различити краиште на Македонија, они се припрема да секој се враќа во својот крај. Така да овие од Источна Македонија, што беа дојдени и од повардаријето, замина со четврта бригада во правец на Источна Македонија и повардаријето, а овие што беа од Западна Македонија дојдени со Цветко Узуновски и други, они заедно со десетините кои ги пратеа, се вратија назад во своите единици за да може да продолжи борбата на македонскиот народ и да може да се реализират прогласот кој беше упатен од страна на заседањето на АСНОМ да македонскиот народ извојуе победа во однос на ослободувањето на својата земја и да го истера окупаторот од своите краишта. Веднаш по завршувањето на првото заседание на АСНОМ, батальоните од 4-та бригада добија борбена задача да е нападнат железничката станица Бујановац, а 3-та бригада доби борбена задача да е нападни железничката станица Ристовац. Всушност, овие борбени акции кои ги извршивме веднаш по завршувањето на првото заседание на АСНОМ, тоа беше еден своевиден поздрав на создавањето на првата македонска држава. Одржувањето на АСНОМ беше врвно достигнување на вооружената борба на македонскиот народ и на народностите од Македонија. Тоа беше почеток на построењето на Социјалистичка република Македонија, како слободна држава во федерација со југословенските народи. И беше тоа јавно истакнување на постоењето и афирмацијата на македонската националност, со потврдувањето на одлуките на главниот штаб и иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ и со изборот на представници од Македонија за АВНОЈ, се потврдуваше решението на македонскиот народ за федерално уредување на Југославија, во која Македонија стана рамноправна единица. Првото заседание на АСНОМ и неговите одлуки предизвикаа снажен поттик и внесоа нов елан во сите видови на действување во Народно-ослободителната војна, особено во нејзиниот вооружен дел. Десеткратно се прошири учеството на работниците, селаните и интелигенцијата во решавањето на задачите и потребите во заднината и во единиците на Народно-ослободителната војска. Се доразвиваше мрежата на организациите на Комунистичката партија на Македонија, се доформува народно-ослободителни одбори по селата, обшински, околиски, областни, организации на Народниот фронт, на СКОЈ-от, на НОМС-от, синдикат и други политички обшествени организации. И старо, и младо, и машко, и женско се јавуваше за да биде ангажирано за она што е потребно за борбата. Особено беше голем порастот на доброволци за воединиците на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија. Така што во периодот непосредно по одржувањето на АСНОМ и во наредните месеци беа формирани преку 40 бригади, 7 дивизии и 3 корпуси на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија како составен дел на Народно-ослободителната војска на Југославија. Беше достигнат таков степен на општонародно востание, што во буквална смисла на зборот е остварена Марксовата мисла за вооружен народ. Првото заседание на АСНОМ и историскиот чин раѓањето на федерална македонска држава во рамките на нова Југославија силно се одрази кај македонците во Егејска и Пиринска Македонија и кај македонската емиграција во Бугарија и во другите европски и прекоалкански земји.
Историскиот чин со радост беше примен и поздравен од другите братски југословенски народи и народности, од други миролюбиви народи и ослободително движење. Тој чин и денес трајно зрачи и представува голем предизвик за натамошното изградување на Социјалистичка република Македонија, но самоуправна и наврзана Југославија. Во Федерална Македонија, свет на слободата. Долго очекувана од многу генерации македонски синови. По пролеани реки крв на стотици илјади најдобри македонски синови и керки за време на десетвековното робување. Се остварија мечтите на Гоце, Јане, Ѓорче, Димо, на Кузман, Мирче и Страшо и на безброј нив познати и непознати заљубеници во Слободна Македонија. За жал, македонците од Пиринскиот и од Егејскиот дел на Македонија и покрај значајниот придонес што го дадоа во ослободителните војни на Бугарија и Грција, не се здобија со национално признание. И денес, зад нас се 40 години слободен развиток и растеж на Социјалистичка република Македонија. 40 години огромен сестран напредок во рамките на Социјалистичка федеративна република Југославија. И во нас е цврстата решеност да продолжиме по Титовиот пат во одот на револуцијата. Овде денеска е музејот на Аснон. Место каде навираат спомените на големиот ден, каде постојано навраќаме и каде се напојуваме со нови сили за успешно извршување на задачите што стојат пред нас.